Судскиот совет на Република Македонија работата на Велешкиот основен суд за минатата година ја оценил како ефикасна и ажурна. Во годишниот извештај за 2015 година, Судскиот совет констатира дека Основниот суд Велес успеал да го совлада приливот на нови предмети и да го намали заостатокот на нерешени предмети. Судот 2015 година ја започна со вкупно 2499 нерешени предмети од претходната година. Во текот на годината се примени 18.096 предмети, така што вкупно во работа имало 20.595 предмети. Од нив решени се 18.102 предмети, а на крајот на 2015 година нерешени останале уште 2493 предмети. Од страна на Судскиот совет на Република Македонија, Основниот суд Велес за 2015 година е оценет како ефикасен и ажурен суд. Велешкиот суд е со проширена надлежност и го покрива Повардарскиот регион, вклучувајќи и делови од предмети на основните судови од Кавадарци, Неготино и Гевгелија.